И овој понеделник не би бил како сите останати, доколку имаме гости кои што не ги познаваме, но за среќа имаме овој понеделник привилегија да повторно наш гостин биде дипломираниот физиотерапевт Илија Жежов, кој веќе е тука заедно со мојата колешка Слободанка и секогаш успева да ни ги олесни тегобите, да ни даде насока каде, што, како да правиме. Знам дека болките во зглобовите е нешто кое го имаат и повозрасните, но и помладите. И дали е сето тоа или поврзано со старењето на нашите коски и така натаму, но јас ќе ве слушам со внимание пред да го започнете разговорот. Сакам за доцнето да ти честитам роден ден, бидејќи знам дека вчера го славеше твојот роден ден. Добро утро Сузе до вас, добро утро до гледачите, ти благодарам на најавата и благодарам за честитката. Така, повелете. Да, Сузе, ти благодарам, баш како што кажа, сите се соочуваме со овие проблеми кои што ги спомена и ти, без разлика веќе тука нема правило и за годините за жал, но така е. Среќен роден ден, долги години да си ни жив и здрав, затоа што физиотерапевтите најмногу исто така ни се потребни, поготово кога имаме проблеми со кои што се соочуваме, а е потребно и да немаме проблеми. И да немаме проблеми, една убава релаксациона, како што јас си велам, масажа на телото, да му дадеме благодет на еден начин. Добре ни дојде? Добре ве најдов, благодарам за поканата, благодарам за честитките. Со вас огаш е многу поубаво и поинтересно утрово во студиото тука на Алфа телевизија да се чувствува човек престрекно, а секако нашата позитивна енергија да ја пренесиме до гледачите кои што се пред малите екрани. Иле, како го започнуваме утрото? Со кафе, со без кафе, со чај, без чај, со смути? Па соглед на тоа дека старувам јас во 5:10 наутро, прво што започнувам со физичка активност. Браво! Почнувам прво да одредам некоја физичка активност која што ќе ми одговара за да ми олесни денот, нели, да си го намалам стресот, тоа е да влезам во теретана, пошто теретаната ми е дома во мојот дом, имам направено посебно катче за вежбање. Секоја чест. И си вежбам, почнувам прво да си вежбам, па потоа си варам еден убав чај од камилица и нели после тоа едно кафенци ми започнуваат сите нели оние работни обврски кои што следат во тековниот ден, пациентите почнуваат нели да пишуваат кога се на термин, некој се укочил во текот на ноќта, па кога да дојде нели и така се јавуваат разни видови на болки, тоа така во текот на денот од утрото од 7 часот до 21:30, можеби и до 22, виберот си титка, социјалните мрежи си горат, телефонот си работи, јас си одговарам, си работам и така натака. Па она како што кажав, на сите ни е потребен физиотерапевт, затоа што почнуваме веќе и да, без разлика на возраста, можеме да забележиме дека дури и помладата генерација ги чувствува овие болки, меѓутоа денеска се определивме и се одлучивме, почитувани, па доколку и вие сакате да се вклучите со некое прашање некаде таму малку во средината на разговорот, слободно, затоа што секогаш се наш чест гостин, зошто да не одговориме на некои прашања кои што можеби сакаат да гледачите слушнат токму од тебе како физиотерапевт. Болка во зглобовите и кога е потребна физиотерапијата токму за неа. Прво да кажеме, вака да појасниме каква е болката и зошто болката се јавува во зглобовите, од која причина најмногу. Така, прво да кажам дека годините кај сите нас се само една бројка. Многу е битно ние каква енергија во себе поседуваме и како таа енергија нели денеска ќе ја насочиме и како нели ќе ја распоредиме во текот на денот. Мораме ние во текот на денот да најдеме барем 40 на минути или до 1 час да си одвоиме време за себе, бидејќи времето за себе се огаш потенцирам и кажувам дека е една од најголемите инвестиции за здравието. Вие не можете да имате време за фризер, не можете да имате време за ногти и други ред работи кои што нели ги обавувате, зборувам за жените, а за мажите нели други ред обврски, а да не најдете време за себе 1 час во текот на денот, дали тоа ќе биде наутро или ќе биде значи во текот на денот или во попладневните часови, да отидете во теретана, да извежбате и да посветите време за своето здравје. Токму од овие причини, поради тоа што не посветувате време на своето здравје, настануваат сите дегенеративни процеси на проблеми и настануваат сите појави на болки
и симптоми кои што се јавуваат во нашето тело. Затоа што немаме доволно физичка Затоа што имаме слаба физичка активност, постојано сме заседнати пред своето работно биро, постојано сме со обврски во текот на денот, значи домашни обврски во својот дом и немаме време за себе да посветиме барем како што кажав 45 минути до 1 час. Кога сме кај болките кажавме од што најчесто настануваат, тие можат да бидат причини слаба физичка активност, можат да бидат значи причина како дегенеративни процеси кои што можат да се јават, еве да кажам во еден вид нели на старење на самите прашленски тела кои што можат да се јават во регијата нели на кичмата, а оние кои што се јавуваат болки во скочните зглобови, значи или во зглобовите, можат да бидат повеќе фактори, повеќе ризик фактори на причини кои што можат да се јават. Една од причините е, пак ќе кажам, слабата физичка активност. Закржлавувањето на зглобовите, на лигаментите и на тетивите може да дојде до еден ваков вид на степен кој што може да ни сигнализира дека се јавува еден вид на болка во нашите зглобови. Тогаш тоа ни кажува дека нели ние сме слабо физички активни и дека треба веднаш да превземеме чекор, односно мерка која што ќе биде соодветна од страна на физиотерапевт да ни биде помогнато или пак да посегнеме по дополнителни значи медикаменти или пак препарати што се колагени, значи куркумен, магнезиум и други вид нели на суплементи. Да, може тоа исто така и на природна база да го исконсумираме поточно да како храна исто го внесеме во нашиот организам. Секогаш гледам да биде на природен начин. Витаминските додатоци кои што ги имаме нели на дофатна рака секаде и ни се достапни. Како што кажавме, може слободно еве почитувани гледачи доколку сакате и вие да си поставите прашање до нашиот физиотерапевт, слободно ќе вклучиме еве двајца, нека се до тројца гледачи, зависно нели од времето со кое што располагаме. Болка во зглобовите, кога ги споменуваме зглобовите, каде најчесто е болката, во кои зглобови и зошто? Поради што причините? Што кажавме, значи од причините кои што ги наведовме, слабата физичка активност, закржлувањето на самата зглобна површина во одредените видови регии. А тоа секогаш го потенцираме слаба физичка активност. Тоа треба веќе да влезе во меморијата на секој без разлика на годишната возраст, дека треба да бидеме физички активни. Апсолутно. Еве да потенцираме да кажеме дека по возрастните ние не бараме тоа да го реализираат преку кревање на некои тежински терети или во теретани, него можат слободно нели да не контактираат преку одредена партија на вежби која што ќе биде соодветна, можат значи повозрастни тие вежби да ги изведуваат во текот на денот нели во домашни услови. Еве конкретно ќе станат наутро, значи одредени вежби за разгибавање и одредени вежби за рамнотежа можат многу да ни помогнат нели во целата оваа состојба да не ги чувствуваме овие промени. Најчесто освен сето ова што го споменавме, можат да се јават болките и поради повреди. Може значи при излегување, значи при мало невнимание да направиме дисторзија на скочниот зглоб, кој што може да сигнализира потоа со доста остра болка, кој што после тоа веднаш може да ни побара нели соодветна физикална терапија, одредена медикаментозна терапија, потоа посета на лекар, па превентивно нели тоа лекарот да го препише како соодветна терапија и секако пациентот во одреден период од 7 до 10 па и 15 дена да ја прима таа терапија или пак да оди на физикална терапија за да си помогне токму во тој проблем. Она што би сакал да го кажам клучно исто така е луѓето да не чекаат 5 до 12 да дојдат значи на физиотерапевт или на лекар. При секое настанување на секоја болка која што ќе ни сигнализира ден 2 до 3, тоа покажува дека нешто во нашиот организам се случува. И затоа велам веднаш контактирајте го вашиот физиотерапевт или вашиот лекар за да ја спречите дополнително или понатамошно болката да премине во нешто доста посериозно, кое што ќе ви одземе подолг временски период на лекување или пак ќе направи нели некоја последица по вашето здравје. Да, претпоставувам дека е така, впрочем и како што убаво објасни. Меѓутоа, еве вака веќе долги години си во Гостивар и затоа оваа можност ќе искористиме нели да ги поздравиме сите наши гледачи од Гостивар и се разбира низ цела Македонија, меѓутоа еве таму сме стационирани веќе подолг период. Што е кој е првиот здравствен проблем што се однесува еве за физиотерапијата со кој што се соочуваат пациентите во физиотерапевт здравје?
Така, како што кажавте, на прво место што е? Знаете, оке кажам, среќа е да сте од Битола, да работите во Гостивар, да живеете во Скопје, а да специализирате во Белград. Тоа се сите тие 4 места кои што мене нели клучно ме вклучуваат во мојот живот да се распространам на сите овие страни за да ги постигнам сите оние целини во текот на денот. Нашите пациенти во Гостивар се пациенти кои што секојдневно се соочуваат со разни видови нели на дијагностички болести кои што бараат помош преку нашите раце, преку нашата работа заедно јас нели со мојата количка кој што ја имплементираме физикална терапија во нашата ординација. Најчестите проблеми со кои што се соочуваат се знаете вратна спондилоза, дископатија и на прво место значи спондилозата ја ставаме сепак. Апсолутно болки во мускулите, значи одредени други дијагностички заболувања кои што се доста посериозни нели за рехабилитација, што се мозочен удар, значи Паркинсонова болест и да не набројувам нели сега утрова болести кои што се нели клучни за во нашето здравје за лекување, меѓутоа сите овие болести нели се дел од процесот на рехабилитација, кој што ние го имплементираме и го рехабилитираме процесот во нашата ординација секојдневно. Но најчестите проблеми се спондилозата, овие болки и сите тие нели други болести. Меѓутоа, еве, претпоставував дека така ќе биде, на прво место дека ќе е спондилозата. Па ајде сега малку јас би ги искористила и овие минутите да поразговараме токму за таа спондилоза, дискосхернија, затоа што многумина од популацијата се соочуваат со овој здравствен проблем. Еве ќе потсетам затоа што гледачите се уште не ни се навикнати, меѓутоа ако ме слушнаа добро, да се јават и да постават прашање, слободно можете, значи од сега па натака до кога ќе имаме нагости доктор од медицинската фела, затоа што добро е ако ништо друго да одговориме на некој кој што во моментов еве ова утро можеби се соочува со некој таков проблем. Да, за спондилозата сакам конкретно да знам, тоа најверојатно зависи индивидуално кај сите и кај сите не пројавува можеби исти симптоматики, слични да, секој индивидуално се знае за себе. Каков е процесот на лекување затоа што многу се соочуваат со ова? Така, видите, јас пак е потенцирам и ќе се навратам на назад и кажам, значи спондилозата е дијагностичка болест која најчесто се јавува во вратната регија, тоа е во цервикалната кичма, може да се јави значи и во ломбалниот дел и во торакалниот дел, но најчесто го зафаќа вратот. Првите симптоми кои се на спондилоза се ограниченост нели во движењето на вратот. Се јавува остра болка во вратната кичма, која што доста од пациентите знаат да ја игнорираат, а подоцна таа остра болка да премине нели во зафаќање на самите дискусни перничиња, кои што можат да ги маневрираат, значи спинални нерви кои што поминуваат преку орбитниот столб и да ни направат процес на поголем степен на болка. Пак тука ќе кажам, нели пациентите ги игнорираат тие симптоми кои што се јавуваат, за да подоцна нели тоа премине во растење на една така наречена грбка од топка, која што е базирана и видлива, која што е базирана полна со млечна киселина, која што му прави притисок на самиот дел нели на вратната кичма и оневозможува нормална функционалност на дискусите помеѓу самите прштенски тела. Потоа доаѓа нели до закржлавување на самите прштени кои што вршат притисок на самите дискусни перничиња и тука веќе ограничените движења на вратот ви се страшни. Наместо 100% во вртење на флексија и на екстензија, ви имате некои си 20 до 25, односно до 30% во вртење. Затоа велам, првите болки кои ќе се појават веднаш да се направи магнет или рентген. Со магнетот и со рентгенот ќе дојдете до физиотерапевтот, до вашиот матичен лекар, кој што секако нели ќе ви помогне се со цел нели да ги спречите посериозни дијагностики. Ќе продолжиме, ќе вклучиме сега гледач, каде што секако ви велам добро ви утро. Ало, здраво. Добро ви утро. Поздрав од Куманово. Да, поздрав и од нас до вас, повелете. Еве вака. Што дали искраната што допринесува за болки во зглобовите, што почто сега гледаме деца млади, високи, што дали вакцините што ги примаме им се причина. Понапред беса децата по-ниски. Што јас сум 70 години, што немаше толку високи деца. Дали имате некое конкретно прашање што се однесува за вас? Ке ве замолам? А дали? Да не појаснуваме што како било, дали имате прашање до докторот? Па имам
мам. Ајде да го слушнеме. Дали исхраната допринесува? Толку добро, ви благодарам многу што се јавивте. Ајде да одговориме. За првото прашање ќе го праша поранешниот министер за здравство Венко Филипче. Тој беше задолжен на граѓаните да им објасни што ни ставаат во нас и какви инекции ни ставаат, така да тоа прашање може слободно на друга страна, да така постави. сега На друга страна, ова што е многу битно, исхраната како главен фактор во нашето здравје и во нашиот организам е секако нели зеленчукот, овошјето, значи суплементите на природен начин кој што кажав куркумин, значи магнезиум да се внесува. Исто така значи физичката активност придонесува нели преку внесување на здрави навики во нашето тело, значи за здрав ментален развој и сето тоа нели да го имплементираме и ќе имаме подобар живот, помалку стрес, повеќе позитивна енергија и секако подобро ќе влијаеме и према луѓето и према околината кој што се наоѓаме ние во неа. Да, секако со сите медицински лица кои што ни се дел од нашата утринска програма, а вклучувајќи ова што сега најмногу зборуваме за физиотерапијата, секогаш е физичката активност на прво место. Ајде да го вклучиме гледачот. Добро утро. Дали се слушаме? Добро утро. Ајде да се обидеме уште една за да не губиме од времето. И еве, ако добивте телефонска линија и ако сте во програма, повелете со вашето прашање. Добро, се исклучи, се предомисли гледачот, меѓутоа да, можеме да вклучиме уште еден. Мислам дека ќе имаме време за да постави... Да, имаме. Ајде, добро утро. Добро утро. Добро утро и повелете со прашање. Добро утро. Ви велам и јас, добро утро, повелете со... Поздрав до вас и до докторот. Благодарам многу, повелете. Па ништо, јас би сакал да го прашам, посебно са бале на станување, многу јака болка во братот. Добро. И првите неколку сати, некако движењето ми се послаби додека да завланчам. На која годишна возраст е, ако може да знаеме? 49 години. Колку? 49. 49, па... Да. Не сте... Во убави години сте. Да. Ви благодарам што се јавивте. Ајде да одговориме. Секако, поради тоа што гледачот кажува дека подолг временски период има проблем нели со болки во вратот, и јас би му дал еден предлог да си направи еден рентген или еден магнет на вратната кичма и секако со рентгенот и со магнетот да се обради до матичниот лекар. Матичниот лекар ќе го препрати на физикална терапија, но 10-12 на дена со една медицинска мускулно-длавинска масажа ќе биде соодветно да се помогне конкретно во овој проблем. И тука станува ли збор за спондилоза? Се надевам дека не е развиен поволен процес на спондилоза, дека тука станува збор повеќе за вкочането во вратната кичма или пак некое ограничено движење на вратот. Видете, Слободанка, значи сега не мора секогаш да станува збор дека сите пациенти ние или луѓето имаме вратна спондилоза. Ние некогаш може да предизвикаме остра болка и вкочането во вратот од несоодветна перница, од несоодветно спиење. Сега порано луѓето ќе кажам народски кажано, спиеле на рогузини па биле многу поздрави. Денес луѓето спијат на дормео душек или на дормео перница па се поукочени. Најголем причинител за сето ова е стресот. Мускулната контракција која што ја прави телото. Значи, вие сабајле се будите во 6 часот и легнувате навечер во 12, во 1 часот, значи сте турбо во текот на денот. Од секаде собирате по еден мал стрес, целиот тој организам тој стрес го собира, мускулите прават една мускулна контракција, грч и прават притисок на самите прштенски тела и на одредени телови, односно на одредени регии нели во телото и доаѓа нели до сите овие настанати дегенеративни процеси и до овие настанати проблеми и болки кои што се случуваат. И многу убави совети и потсетувања за сето она што ние на каков начин треба да се грижиме за нашето тело. Така да, Сузе, тука ќе завршиме. Многу благодарам што еве беше дел од утринската програма и зборувавме за болката во зглобовите и кога требаме на време да се јавиме, така? Мене навистина ми беше убаво. Јас се чувствував убаво со тебе и со Сузе утрово во студиото на Алфа телевизија. Се надевам дека до гледачите предонесовме нели со овие здравствени информации да посветат многу повеќе време кон своето здравје, да биде здравјето да им биде на во прв чекор и секако да внимаваат на себе, бидејќи, пак ќе кажам, една од најголемите инвестиции за здравјето е времето потрошено токму за здравјето. И повеќе физичка активност, Сузе. Да, тоа сакав и јас да се надоврзам. Ако сме физички активни, секоја болка е помала и побрзо се враќаме во нормална состојба доколку редовно вежбаме и доколку не сме мрзеливи. Така, видете, само со една недела до 2 недели
редовно континуирано вежбање, да започне некој да го реализира сето тоа, ќе почне да се чувствува многу поинаку. Ќе го отстранува стресот во себе и ќе почне да телото му реагира многу поинаку од она што сега му реагира. Верувајте ми, ова ви го кажувам не од причина поради тоа што вежбам, него ви го кажувам поради тоа што здравјето е најважно од медицинска гледна точка и најбитно. Да. Благодариме. Нам теоретски се ни е јасно, уште практично, Практично. да Ајде сите заедно ќе помогнеме и практично да го правиме сето тоа. Ајде сите заедно, така е поинтересно. Секогаш благодарам уште еднаш. Благодарам до вас.